Колку во сето ова ви помага или одмага политичката поддршка што за време на кампањата ја добивте како независен кандидат од најголемата опозицијска партија ВМРО-ДПМН, тогаш заедно со Алијанса и Алтернатива? Апсолутно, таа беше победа која што јас можам да кажам не само моја, туку беше заедничка, затоа што поддршката недвосмислено ја добив од голем број на политички субјекти, меѓу кои што првенствено од ВМРО-ДПМН, исто така Алијанса за албанците и Алтернатива, нели, во тоа време. И секако од прилико околу 20 на други политички субјекти, меѓутоа исто така и од голем број на други организации, институции, поединци, и како што јас сакам да кажам, пред се довербата од Скопјани, сите оние луѓе кои што ги дадоа своите гласови негде над 180.000, односно со преднос од скоро 30.000 пред мојот против кандидат. Да, но сека колку таа поддршка ви одмага, може би, во вашите планови, во наметнување, дали и се случуваат наметнување за одредени персонални решенија за раководни позиции во градот, во јавните претпријатија? Апсолутно не. Јас и како човек не сум некој кој што, да кажеме, има таков карактер, па да подлегне на некакви притисоци. Верувам дека треба да се гради со сите институции, со сите организации и со сите поединци и индивидуи еден партнерски однос кој што треба да биде базиран на доверба, а што се однесува до позициите, треба секогаш да се бираат најдобрите и најквалитетните личности, затоа што доколку поставите погрешен човек на вистинското место, ќе добиете лоши резултати. Сега во овој момент верувам дека тоа треба да биде таргетот и целта на секој еден кој што сака успешно да води било кај институција, да има квалитетни, реализирани луѓе кои што се чесни, кои што се исполнителни, кои што пред се со резултати ќе сакаат да се докажат. Дали погрешен беше потегот што денеска го разрешивте директорот на Паркинзи и на негово место го оставивте Бојан Христовски? Не, апсолутно. Бидејќи не поминаа ни десетина дена на 31-ви Паскал Филип беше назначен како веде, а денеска веќе го разрешивте, на негово место го ставивте Бојан Христовски. Да, соочени сме со рокови и согласно тие рокови во некој случај додека не се завршени, нели, нормално сите интервјуи, сето она кое што е неопходно да се донесе вистинскиот избор, некогаш правиме и преодни решенија од аспект на тоа да мора да се запазат тие рокови како би имале, нели, кој да потпише платата за вработените за таковниот месец и таковните трошоци, значи за да има функционално работење.